Здраво. Ова тука со нас е Весна Микиќ и таа свири на харфа, еве ја овде. Да. Весна, што ни отсвири сега? Сега свирев од детскиот филм Аладин, најпознатата тема од филмот Аладин. A Whole New World се вика. Ние имаме за тебе многу прашања кои ќе направиме интервју со тебе. Супер. Едвај чекам. Е, па нема да мора долго да чекаш, затоа што сега ќе ги направиме тоа. Ајде. Дали некогаш си ги заплеткала прстите во харфата? Па не, ама прв пат кога почнав да учам харфа, мислев дека ќе паднам во несвест, затоа што многу, кога почнав да свирам, жиците, нели, вибрации имаше и викав: „Уф, ја не можам ова“, викам, „како ќе го научам“, ама после две недели се навикнав и све беше океј. Добро. А дали е можно да се заплеткат? Не, не е можно. Дека во една книга така си заплетка. Чекај да пробам јас. Дали и педалите имаат имиња? Има, да. Тоа се всушност нотите од скалата, нели, од до до си. Така што има седум педали харфата, од до до си, и секоја педала има три ката. На пример, ако до, Ц, ако ја качиш горе педалата е цес, ако ја спуштиш најдоле е цис. Пола степен повишена или пола степен снижен. Колку години си учела? Ух, чекај да израчунам. Многу. Значи, од 15 години, сега имам 38, тоа колку се? 18, полнолетство. Зошто овие попрвите жици немаат ресички, а овие најдебелите имаат? Ресички? Не, тие се метални, а овие се пластични. Значи, овие се најтенки, најгоре што се жиците се најтенки, и како идеме надолу, жиците, дебелината се зголемува и на крај, нели, опсегот кај што се оптегнува најдолго жицата е метална. Зошто овие имаат реси? Ма тоа е метална. Знам дека е метална, ама овие пластичниве немаат. Па таква е изработката, така фирмата изработува жици. Кои ти се омилени композици? Композитори? Да. И па затоа што ја работам во опера и балет, можам од таму да издвојам, нели, најомилен композитор во операта ми е Џакомо Пучини, а во балетот ми е Петар Илич Чајковски. Добро. Дали може на харфа да се свири друго освен класична музика? Може, како не. Еве, моментално јас свирев филмска музика. Може и забавна, и народна, значи секаков вид. Народна. Народна. И џез. Се што сака човек. А кои ти се омилени композиции? О, има многу. Еве ќе издвојам Арабеска од Дебиси. Се у моментов не знам, еве, може и од македонските автори, од Дуке Бојаџиев, Балкан Тейл ми исто омилена. Колку харфи има во оркестарот? Значи вака, во принцип е една, но многу често има и во симфониите две харфи, а на пример во Вагнер, кога се свири симфонија од Вагнер, дури и пет харфи знае. Значи во делото на Вагнер да има и пет харфи, ама тоа е многу ретко. Во Македонија никогаш и не се ни извело такво дело. Немаме толку инструменти во државата. А колку луѓе што свират на харфа има во оркестарот? Колку луѓе свират на харфа во Македонија? Да. Не, во оркестарот. А, во оркестарот? Па ние во нашиот оркестар на опера и балет сме три харфистки. Дали е тешко да се свири харфа? Харфа? Тешко. Мислам дека нема инструмент кој е лесен. Сите инструменти се тешки, секој музичар ако го прашаш ќе си ја каже својата тежина. Та ја можам за мојот инструмент да кажам, значи има 47 жици, нели кажав седум педали, заштимање е долг процес, не е минута, него околу 20 минути ја штимам харфата. Скап инструмент, скапи жици. Начинот на свирење, техниката мора секојдневно да се вежба за да имаш добра техника. Тоа, значи, Само работа и само вежбање. Колку пари чини една харфа? А цените се движат од околу 11-12 илјади евра до кај 80 илјади евра. Дали ти се скинала некогаш жица? Ехе. Многу пати. Еднаш, не еднаш, него два пати ми се има скинато, баш дур трае концертот. И тоа беше така малце стрес. И тогаш е работава снајди се, па живи. А метална жица ти се има скината? Да, да, да. Се кинат жиците, нормално. И така, ќе се снаоѓаш, ама не е пријатно, како и да е. Не е убаво. А како е можно да се свири на олку малецки? Можно, ќе си ја качиш раката и Зошто се некои жици црвени, некои жолти, па бели или црни? Не, жолти нема, тие се од старост пожолтени. А црвени се тонот до или це, а црните се фа или еф. И така, уствари, јас знам кај сум, дур свирам. Тие ми се показатели. Ти благодариме што дојде за интервјуто и што не запозна со овој прекрасен инструмент. Не, и мене ми беше многу драго да сум во вашиот двор. Чао! А може сега малку да Ајде. Ајде, Марија. Ама со нокти не се свири, знаеш? Мора си сече. Со прст. Со прст. Супер. Браво. А ти компонираш се? Јеј! Одлично.